По дневникот на регионалната телевизија О2 ќе гледате. Не престанува да се тресе охридското тло. Серијата земјотреси ги вознемируваат охријани. Скопјанец кој што се давеше вчера во Охридското езеро се бори за живот на ургентниот центар во Скопје. Кривична за скопјанец кој што крадел во Охрид на паркинзи од туристички комплекси. Кривична пријава за стружанец кој не сакал да плати бакарен кабел во должина од околу 400 метри. Граѓаните да се заштитуваат од директното изложување на сонце, да избегнуваат излегување надвор од 11 до 17 часот. Мажите се почесто жртви на трговија со луѓе. Синоќа во Охрид дефиле на фолклорни групи од Словенија. При крај оградувањето на дворот во основното училиште Живко Чинго. Логопедите апелираат родителите и во лето да ги носат децата кај логопед. Дали штетите на јаболковите насади ќе резултираат со повисоки цени? Ова се само делот на станите кои што ги обработувавме денеска. Започнуваме вообичаено со трите настани кои што го обележаа денешниот ден. Се тресе охридското тло, социјалните мрежи преполни со коментари, сеизмолозите молчат. Институтот за јавно здравје со препораки до граѓаните за заштита од високите температури. Хакери нападна владини сајтови во Америка, оставиле заканувачки пораки од ИСИС. Земјотрес со јачина од 3,7 степени по Рихтер беше почувствуван во Охрид во 13 часот и 46 минути, а веднаш по него во 13 часот и 51 минута уште еден со јачина од 2,5 степени. Првиот земјотрес беше со длабочина од 10 километри, а вториот од 3 километри. Епицентарот на земјотресот е на 5 километри од Ресен, односно на само 3 километри од Јанковец, на длабочина од 10 километри, објави Европскиот макросизмички центар. Епицентарот на вториот земјотрес е на 9 километри од Охрид, односно 6 километри од Косел. Серијата земјотреси и Нокеска ги вознемирија охријани. Тлото под Галичица не престанува да се тресе повеќе од една недела. Најсилниот беше со јачина од 3,3 степени според Европската макросизмичка скала со епицентар под планината Галичица на 8 километри, југоисточно од Охрид и длабочина од 5 километри. А попладнево повторно се активираше пожарот во депонијата кај Струга. Пожарот избубнал пред 14 часот. Во моментов гори југозападната страна на депонијата, а на терен може да се забележи како пламените огнените пламени се гаснат со поедна цистерна на вода. Црни облаци чат се надвиснуваат над Струга. Се шири непријатна миризба, а дува и ветар. Поради тоа чадот забрзано се шири кон градот и околните села. Ова ново активирање на пожарот доаѓа само една недела откако беше превземена акција за гаснење на претходниот пожар и откако депонијата беше покриена со земја и песок за да се спречат вакви непогоди. Полицијата со детали за драмата која што вчера се одбиваше во водите на Охридското езеро. Во 14 часот во Охрид на плажата во селото Пештани во водите на Охридското езеро со знаци на живот бил изведен 37-годишниот КК од Скопје. Со возило на итната медицинска помош бил пренесен во болницата во Охрид, откаде што било добиено известување дека истиот се наоѓа во животна опасност. Полицијата денеска информираше дека скопјанецот поради сериозноста на здравствената состојба вчера бил пренесен од Охридската општа болница во Карел при клиничкиот центар Мајка Тереза во Скопје. А поради постоење на основи на сомнение за сторени казнени дела тешка кражба, секторот за внатрешни работи од Охрид поднесе кривична пријава против 30-годишниот ДД од Скопје. Пријавениот казнените дела ги завршил во текот на март и април оваа година во туристичкиот комплекс Свети Наумина паркинг просторот кај комплексот Музеј на вода во близина на заливот на Коските. ДД, користејќи подесен алат, но и физичка сила, ги отворал вратите и прозорците од патничките моторни возила собственост на македонски и странски државјани. Притоа одземал пари, лаптоп компјутери, хард дискови, USB стикови, видеокамери, облека, обувки, сувенири, спортска опрема, мобилни телефони и кредитни картички. Со сторените дела пријавениот се стекнал со противправна имотна корист која што дополнително ќе се утврди.
А поради постојање на основи на сомнение за сторено казнено дело за загрозување на опасно со опасно орудие при тепачка или караница, полициската станица од Струга поднесе кривична пријава против 34-годишниот ОС од Струга. На 25 април годинава пријавениот во продавницата за електроматеријали во Струга предизвикал караница со собственикот на продавницата и ја загрозил неговата сигурност. Настанот се случил околу 13 часот кога сега пријавениот влегол во продавницата за електроматеријали Солун, лоцирана на улицата Пролетерски бригади во Струга. При тоа побарал бакарен кабел со должина од околу 400 метри за монтирање на терен со оветување дека подоцна ќе го плати. На тоа собственикот на продавницата му одговорил дека најпрво треба да плати, а после да го добие кабелот, пошто пријавениот му упатил сериозни зборови за канувачки по неговиот живот. Потоа, изреволтиран, излегол од продавницата. Од возилото извадил чекан и се упатил кон собственикот на продавницата, сакајќи да го нападне. Во таа намера, пријавениот ОС бил спречен од лица од обезбедувањето кој што му го одзеле чеканот. Институтот за јавно здравје на Македонија со препораки до граѓаните за заштита од високите температури поради тоа што земјава е зафатена од жолта фаза. Во препораките се вели да се избегнува директна изложеност на сонце, да се носи лесна облека, да се внимава при конзумирањето на храната. Граѓаните да се заштитат од директно изложување на сонце, да избегнуваат излегување надвор од 11 до 17 часот, да носат лесна облека, заштитни очила и капа, да конзумираат лесна храна и пијалоци, да обрнат внимание на подготвувањето и конзумирањето на храната, да се избегнуваат термички подготвени производи, како на пример майонез од домашни јајца, и внимателно да се конзумира сладолед и разни кремови, да внесуваат поголема количина течности, најдобро обична вода и да избегнуваат алкохолни пијалоци. Првенствено мора да се следат оние препораки и што секојдневно идат не само од Министерството за здравство, него и сите здравствени работници. Онаа група најкарактеристична кој што го чувствува тоа е високи температури, се најпогодени се хронично болните. Првенствено тука стануваат, кога веќе зборуваме за хронично болни, оние со срцеви болести, со пулмонални болести, оние со покачен крвен притисок. Симптомите што често пати се јавуваат се, како што кажавте веќе, вртоглавица, малаксаност, често пати може да се јават тие стомачните гоби. Можни се гастроинтестинални инфекции, интоксикации со храна. Инфекциите од храна се предизвикуваат од салмонела, шигела и така натамо, како на ниска лична хигиена, од јадење на неподготвен зеленчук, неподготвен или неправилно конзервиран на храна како месо, јајца, салами, морски плодови, млеко, салати. Интоксикациите поради храната доаѓаат од прехранбените производи со токсична содржина на стафилококус, паразити и така натамо. Интоксикациите се случуваат од употреба на храна со поминат рок, храна што е неправилно приготвена или неправилно стоплена. Се препорачува за време на овие многу топли денови да се остане во затворени простори и главно климатизирани, а кога е потребно да се биде надвор за овој временски период, да се најде можност за почести одмори под сенка. Хронично болните како категорија кои што најчесто ќе ги осетат овие тегоби да се ги земаат оние нивна редовна препишана терапија, младите работоспособни во текот на работниот ден ако можат да седат во климатизирани проветрени простори, да се внесуваат повеќе течности, витамини, минерали, да се пие онаа нивна редовна терапија што имаат препишано и значи колку да може да се сведи сите излегувањето барем во тој период на минимум. Инаку топлото време го зголеми бројот на здравствени прегледи во здравствените установи низ земјава. Неколку години само жените беа жртви на трговија со луѓе, сега и припадниците на машкиот пол влегуваат во овие ланци. Параметрите покажуваат за препастувачки бројки, а случајот со 12-годишно девојче од Струмичко, кој што беше најмладата жртва во Македонија, го вклучи алармот кај надлежните. Социјалната криза си го прави своето. Доста млади луѓе мигрираа од своите земји, но голем дел од нив станаа жртви на трговија со луѓе. Ова е заклучокот до кој дошле македонските социјални работници. Тие, иако со децени истражуваат пова прашање, велат дека не можат против светските текови кои носат нови форми на овој вид злоупотреба на луѓето. Ако до пред неколку години бевме само транзитна земја на ваквите бизниси, сега веќе тие цветаат внатре. Параметрите покажуваат зголемување на бројките на жртвите на кои навидум се им изгледа легално, па несвесно влегуваат во ваквите ланци. Девојки за придружба, работа на море, високи плати и неверојатни заработки се насловите кои ни социјалните мрежи ги фаќаат во замка младите, но она што е најново е дека не се жртви само жените, туку се почесто и младите момци. Они си одат за убав одмор, убаво да се поминат. Прво оди едната девојка, потоа она нормално
јахти, убави работи и сето тоа, да следниот викенд веќе треба да земуше 3-4 девојки. Значи, она не е свесна, бидејќи ние знаеме дека трговците не се луѓе кои не ги познаваме. Поголем дел од них се нивни блиски луѓе. Има доста господи кои навистина имотната состојба им е доста висока, они ги бараат као дечко за да е придружува на одмор, меѓутоа потоа доаѓаат една другарка, уште една и додека се свести, значи и самото, нема разлика. Со родовиот биланс можеме да кажеме веќе дека сме исто како кај женската, така и кај машката популација. Социјалните мрежи се тие кои допринеле сето тоа легално да изгледа. Не само за жртвите, туку работата сега им е олеснета и на трговците. Петкова вели дека таму тие имаат голем избор. Може лесно да стапат во контакт и уште полесно да ги примамат на било каква нелегална работа. Се почнува на чат и после тоа завршува таму кај што треба да се заврши. Доста млади луѓе, еве се матурантите, имавме една превентивна едукација дека пред да замине од државата што треба да направи, како треба да направи, како да се заштити, се со цел да бидат предпазливи, да не влезат во тој ланец, бидејќи тоа е веќе секојдневие. Сега занимните родители, јас на вистина мислам треба да се вратат, да бидат пред се другари со своите деца. Не можеш ти да не знаеш кај ти е ќерка ти 4-5 дена. Значи, се у некои форми, они по социјалните мрежи, дали е разголени, дали, значи, една друга порака дават на другиот кој може да ги бира. Значи, многу е полесен избор сеа, за разлика од кога почнеме да работиме на полето на трговијата со луѓе. Струмица е онлайн 24 сата. Значи, градот живее. Не може, ако сме ни една социјална држава, да немате место вие денес кај да седнете од млади луѓе. Значи, они многу побрзо го бират начино да оде оваа вечер да биде некаде со некого, па дали ќе биде еден, двајца, тројца, отколку да иде да поштено заработи некој ден. Случајот со 12-годишната девојка од Струмичко, која се уште се води како најмлада жртва на трговија со луѓе, никогаш забележана во Македонија. Укажува на тоа дека освен што нема разлика во полот, веќе нема ни конкретна возрастна граница за овој проблем. Трката за брзи пари и за поставувањето на највредните работи во животот. Невладините организации заедно со институциите и родителите сметаат дека може да се надмине само преку отворените разговори, будно следење на секојдневието на децата и близкост со нив. Повеќе од 500 учесници од фолклорни групи од Словенија продефилираа низ до Охридскиот кеј чаршијата во рамките на фестивалот Словенија во Охрид. Извршниот директор на фестивалот вели дека целта на фестивалот е да прерасне во традиција и од година во година да се зголемува бројот на учесници на истиот. Со дефиле на Охридскиот кеј низ чаршијата на повеќе од 500 учесници, дел од фолклорните групи од Словенија, продолжи фестивалот Словенија во Охрид. Настапот на фолклорните групи се одржа на сцената наспроти Чинарот. Организаторот на фестивалот вели дека му представува особена чест што по втор пат го организира овој културен настан кој ги зближува двете држави. Упам да во поставот овој традиционален се ова е втор фестивал Словенија во Охрид. Мене ми е чест што ми е дадена можноста за организирање на фестивалот вклучувајќи преку 500 словенечки изведувачи од агенцијата за аматерска култура. Фестивалот од година во година се повеќе го зголемува бројот на учесници. Нам туди помага и деновиве со фестивалот ќе се разубави Охрид и покрај Охриѓаните тој прекрасен амбиент ќе го почувствуваат и илјадници пред се странски туристи. Основната цел на фестивалот е да прерасне во традиција, да се одржува секое лето. Овој фестивал ги здружува и младите и старите и ги вклучува сите делови од Словенија. Ја представува Словенија во целост. Инаку фестивалот Словенија во Охрид е вистински пример како може на креативен начин и со низа различни културни настани да се придонесе во продлабочување на соработката меѓу двете држави. Основното училиште Живко Чинго во Велгошти по 4 децении ќе биде оградено. Прикрај се активностите со кои што учениците и дечињата од градинката ќе добијат едно безбедно катче, вели директорот Ѓоко Чинговски. При крај оградувањето на дворот во основното училиште Живко Чинго, директорот на училиштето Ѓоко Чинговски истакна дека првпат по 4 децении откако е изградена новата зграда на училиштето во Велгошти, училишниот двор ќе биде заграден со ограда. Работеше значи за безбедноста на нашите деца од горниот дел како што гледате каде што е оградата, врват моторни возила, така да и еден случај можеше да биде неминувен и за жал трагичен.
Инвестицијата од Обштина Охрид, а изведувач на активностите е јавното предпријатие Градски пазар. Во склоп на училиштето е градинката, така да се зголемува и безбедноста и за овие дечиња, додава Чингоски. Инвеститор беше локалната, а изведувач беше Градски пазар. При крај се, значи, завршуваат финесите, сега чекаме од горниот дел самобраница се постават и некои финеси, така да комплет ќе биде завршено градовањето на основното училиште Живко Чинго. Се очекува во наредниот период и просторот во училишниот двор да биде хортикултурно уреден. Зголемен е бројот на деца со проблеми во говорот, покажуваат последните статистики. Причината за тоа е модерниот начин на живење и се поголемата употреба на компјутери, телефони и таблети. Логопедите со апел до родителите, логопедските вежби да се прават и за време на летниот период. Зголемен е бројот на деца со проблеми во говорот во последниве години. Говорни проблеми има 28 од 30% од децата, и тоа почнувајќи од најлесните одстапувања кога не може да се изговори буквата Р или Л, до потешки проблеми, предупредуваат логопедите. И во Битола ситуацијата е слична. Од јавната здравствена установа Завод за рехабилитација на слух, говори и глас од Битола, велат дека секоја година ги посетуваат училиштата и градинките од Битола и укажуваат на проблемите на кои родителите треба да посветат внимание. За секоја патологија која што е поголема, каде што се работи одредено развојно пореметување, кај деца со аутизам или некоја друга патологија, секогаш логопедот ги замолува на еден начин родителите да не се задржат само во рамките на градинката, него да го посетат, да ја посетат нашата установа, да се направи, значи, комплетна диагностика не само од логопедот, него и од психолог и од соматопед. Најчесто се консултираме и со лекари, затоа што ние во нашата установа немаме лекар заради спецификата на дејност. Се одредува третманот. Третманот кај деца со потешка патологија е 5 пати во седмицата, значи од понеделник до петок, со полесна патологија 2 пати до 3 пати, а децата кои што се со одредена патологија на одреден глас завршуваат во рамките на училиштето или детската градинка. Од заводот апелираат родителите и во лето да ги носат децата кај логопед. Од септември до јуни, значи генерално ние сме установа, јавна здравствена установа, и не сме врзани со календарска година на учениците. Меѓутоа родителите многу често тоа така и го практикуваат, затоа што е лето, горештини. Децата кои што се во болница најчесто се од септември до јуни месец, затоа што се деца кои што не се од нашиот град. Деца се од Ресен, Демирхисар, Прилеп, имаме Струга, имаме Демирхисар. Тие се деца кои што ги посетуваат посебните паралелки во основното училиште Ѓорги Сугарев, а рехабилитацијата ја обавуваат во нашиот завод. Минатата година имавме максимум 7 такви пациенти, а дневна болница имаме 25 до 30 пациенти. Јавната здравствена установа Завод за рехабилитација на слух, говори и глас наредниот период ќе работи секој ден од понеделник до петок еднократно од 8 часот до 16 часот. Сите родители на кои што логопедот им кажал дека нивното дете има потреба од логопедски вежби, потребно е да го направат тоа, велат од заводот во Битола. Штетата на јаболковите насади во Преспа е од 80 до 100% на околу 4500 хектари. Минусните температури пред два месеци годинава беа погубни за јаболката. Тоа најверојатно ќе резултира со доста повисоки цени на пазарот, доколку не се донесе одлука за поддршка на производителите на јаболка, како што владата донесе одлука за помош на производителите на праски, кои што протестира против ниските цени на откупот. По лошите временски услови кои ја зафатија Преспа пред околу два месеци, голем број на овоштари претрпеа речиси 100% измрзнување на јаболковите насади. Минусните температури во тој период од годината беа погубни за јаболката. Во преспанскиот регион околу 4000 овоштари имаат 4500 хектари јаболкови насади. По направените проценки и разгледувањето на сите 2650 барања од земјоделците за проценка на направените штети од пролетните ниски температури, констатирана е штета во овој регион од 80 до 100%. Во секој случај, оно што се случи на во текот на месец април, кога доцните пролетни мразеви, невремето кое што ја зафати Преспа, со представено со исклучително ниски температури, во текот на цутењето, оштети добар дел од јаболковите насади во Преспа. Она што го очекуваат преспанчани секако не е розево оваа сезона, меѓутоа помалиот род веројатно ќе значи
повисока цена на јаболкото, така што нешто може би ќе се компензира на тој план. Деновиве владата на Република Македонија донесе одлука за помош на производителите на праски, кои протестираа против ниските цени на откупот, но производителите на јаболка се уште се во исчекување на евентуална можност како да ги компензираат огромните загуби кои ги претрпеа. Тоа најверојатно ќе резултира со доста повисоки цени на пазарот, доколку не се донесе одлука за поддршка на производителите на јаболка, како што е донесена за праските. Во дневникот на ОДВА следува временската прогноза. Во попладневните часови на повеќе места во Македонија ќе има развена нестабилна облачност со краткотраен пороен дожд и грмежи. Локално процесите ќе бидат поинтензивни, особено во планинските предели, информира Управата за хидрометеоролошки работи. Оттаму посочуваа дека и утре во попладневните часови ќе има изолирана појава на нестабилност со локален пороен дожд и грмежи, особено во југоисточните делови. Според Управата за хидрометеоролошки работи, периодот на многу топло време со надпросечни максимални температури ќе проложи. Уште потопло се очекува да биде во четврто, кога поради изразено југозападно воздушно струење и прилив на многу топла и сува воздушна маса, времето ќе биде претежно сончево. Вдолж по Вардарието и во Полагонија температурата ќе достигне до 40 степени и не е исклучено во петок и сабота на места да надмине и 40 степени, соопштуваат од Управата за хидрометеоролошки работи. Почитувани на регионалната телевизија ОДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Ви благодариме за вниманието. Имајте пријатно попладне со програмата на ОДВА телевизија.